ktorú vyblagodarom, že je ako sa naša manifestácia. Ova naša manifestácia je organizírama od Germánskoho združenia, podpomogne to sú poveke firmy od Krádok, čiže poveke sú organizátori znači. Tuka sa je uvád pekára Hamburg, to je germánske produkty, sa je uvád Germánskoho združenia, to sú Germánskoho združenia, to sú Germánskoho združenia, to sú Germánskoho Sendvicara се пришло, значи се германска стара. Се одржува годинава по 13-ти пак, значи од кога е оформлено нашето германско движение, ова манифестација и е секоја година ја одржуваме. Меѓутоа, во претходните години манифестацијата беше од затворен тип, а овој пак манифестација па сакаме да организираме јавно и бидејќи сакаме да го оживиме малку повеќе овој дел на градот, одлучивме манифестацијата да се случува, значи, од новиот пазар во Битола. И заедно за чистото кучите Питто и Портал ја организиравме ова новогодишна германска новогодишна божична кампања. Заде до мрастите, значи, ние кото видео се биопин, кој што се редовни наши соработници. Се потрудихме се целова место тука да изгледа вака новогодишно, пријатно, значи, иако на нас македонците сега не е дозволено, значи, да патуваме сака да пространство, да видиме како германците го прославуваат Божин, кој што е еден од најголемите нивни празници, со нивните типични продукти, како што се е германското варено вино, белите германски колбаси, лепкухен херцен, кој што имаме тука, кој што ни ги подготви пекарата на Хамбург, понатаму божикните украси, кој што ни ги подготви Стипта Комерц, и пред се благодарам на сите медиуми кои што ни поддржаа во сето ова, телевизија Тера е тука, радио 106, конзули, битот шема и сите други, други кои што ја подпомогнаа ова манифестација да изгледа на Значи во името на Сдруженијето за Македонско германско пријателство и соработка од Битола им го честитам. Во името на Сдруженијето за Македонско германско пријателство и соработка од Битола им ги честитам новогодишните празници и божикните празници на сите граѓани на градот Битола или на германско кој е Вајнах, онтајм Глюк и да смоја сјава.